Овогодишното Штипско културно лето 2026 година ќе биде свечено отворено од магистерот Виолета Арсовска, истакнат драмски сопран, музички педагог и уметник со богата и успешна кариера. Препознатлива по својот исклучителен вокален израз, професионализам и долгогодишна посветеност на музичката уметност, магистерот Арсовска претставува едно од најзначајните имиња на културната сцена во Штип. Нејзиниот придонес во музичкото образование, како и бројни концерти и настапи во земјата и странство, ја вбројуваат меѓу најпочитуваните уметници во регионот. Во текот на својата кариера, таа успешно ги спојува уметничката дејност и педагошката работа, создавајќи генерации млади музичари кои постигнуваат врвни резултати на државни и меѓународни натпревари. Нејзината работа е наградувана со бројни признанија, а нејзините настапи секогаш оставаат силен впечаток кај публиката. Токму затоа, голема чест е што отварањето на Штипското културно лето 2026 година е доверено на уметник кој со својата работа, талент и посветеност достојно го претставува градот Штип и македонската музичка сцена. Со концертот „Бои на душата“, магистерот Виолета Арсовска ќе ја отвори овогодишната културна манифестација и ќе ја поведе публиката на едно незаборавно музичко патување исполнето со емоции, уметност и врвни музички интерпретации.